Добро вечер, се наоѓаме во аптеката на дипломираниот фармацевт Ѓорги Дамјановски. Господине, дали е вистина дека после 15 секој месец снемува лекови? А кој датум сме денес? Денес сме 18. Епа. Епа, има или нема? Епа, нема де. После 15 нема. Меѓутоа, тоа не е песимистички, затоа па гледај, тоа од пред до 15 па има, па. Епа. Тоа ти е као со чашата, знаеш, дали си песимисти или си оптимисти. Некогаш получашата полупразна и полуполна, како ќе ја гледаш. Значи, нема. А како луѓето преживуваат? Како преживуваат? Па, природна селекција би рекол ја. Преживуваат. Некои преживуваат. И имунитет, ако имаш имунитет, ако јадеш здрава храна, на водно да се качуваш, цигари помалку, чист ваздух, ти организмот сам. Добро, да ве потсетам дека СДСМ, пред да дојдат на власт, ветија дека ќе има лекови во текот на целиот месец кои што ќе се издаваат на рецепти, па предлагам да погледнеме. Новата реформска влада веднаш по формирањето ќе се зафати со решавањето на овој проблем, за да се надмине состојбата со недостатокот на лекови на рецепт по 15 во месецот и да има зголемена достапност на лекови. И? И шо е, и, епа не сум ја од СДС. Ја, бе, јас сум. Еве, прво има тука, мислам, ја. Од СДС, ја ќе кажам, што ви, што ви, полека, малце. А де сте оствариле тука? Па полека, бе, довече, шо не сме оствариле? Полека ќе биде, ќе биде. Ти 4 месеци немавме министер, бе, 4 месеци без министер. Факат. И ти се, ќе биде, сме ветиле, да, кога ќе биде. А кога ќе биде, не е важно, не е битно, да. Многу е важно луѓето да имаат имунитет. Затоа викам ја, епа, превентивно, епа, многу по ова е, фака, после тоа со лек, епа, на последица, епа. Али многу е важно да се делува превентивно, имунитет малку да се јача, да се така. И што да прават сега луѓето после 15? Што да прават луѓето? Мислам, јас сум аптекар, сум фармацевт, не знам што да прават. Е, ја, на пример, играм баскет. Ја, на пример, ја тренирам џудо. Џудо, играм табла, нека идат на скијање, нека идат на бања, нека идат, тоа е многу добро, епа, за имунитет е добро, да се биде и така. И ти да идеш, ти кај идеш ти? Планинаром. Да, одлично. Тоа, сакате нешто од куќата да се напиете? Епа. Епа. Студио. Се реке, се реке.